За прв пат дојави за поставени бомби утрово на мејл пристигнале и во три основни училишта во Прилеп: Добре Јовановски, Гоце Делчев и Блаже Конески. Први дојавата ја забележале Добре Јовановски и веднаш започнале со евакуација. Во 9:32 беше добиен мејлот во спам, не во инбокс. А во 10:55 го отворивме мејлот и учениците беа веднаш евакуирани. За минута и 30 секунди беа изнесени надвор од училиштето, а претходно веќе имавме направено техничко показни вежби во нашето училиште претходните две недели. Две вежби за евакуација и учениците успешно излегоа. Од училиштето Добре Јовановски ги информирале и другите училишта за да проверат и тие во спам на нивниот мејл дали имаат вакви закани. Еден колега на телефон ми се јави дека, пошто во нивното училиште пишува и на кој друг училиште е пуштена бомбата, меѓу другите било и нашето. И ми помини на телефон, Добре Јовановски, колегата ми кажа, јас видов во спам дека и кај нас има. Информира директорката, меѓувреме дојде полицијата и се евакуираме. Граѓаните пак на Прилеп, иако дел се чувствуваат исплашени, сметаат дека сите овие дојави не само во Прилеп, туку и во другите градови биле лажни, а целта на оние кои што се заканувале, според граѓаните, била да се оттргне вниманието од актуелната општествена состојба, која што била лоша во повеќе области. За внучината ќе се плашам, за кого? За мене сеедно е. Јас сум го живела, ама да трча онака да бега, гребота е, срамота. Треба да се најде еднаш. Што мислите, зошто се прави ова? Јас мислам да се скрени внимание за ова што е финансискава криза, што се нема, немаштија се, да се покрија, да се поклопи сега вака. Лажни. Не знам, да се одвлече вниманието, да не се мисли на нешто друго. Од што да се одвлече вниманието? Па, од криза, од ова, од она, од се. Ништо, сето лага е. Што мислите, кој и зошто се го прави ова? Од кај се? Тоа си е нивна работа. Абе, лажни, лажни, ама може и негде и вистински децата. Не е ова времево некако не е како што треба. Од општина Прилеп велат дека во моментов од страна на полицијата се превземале сите потребни мерки за проверка и апелираат за смиреност кај граѓаните и почитување на сите пропишани правила и прописи за постапување во вакви случаи. Останувале во координација со сите надлежни институции, се до целосно расчистување на веродостојноста на дојавите.